Хан со јасна порака. Да се почитува парламентарното мнозинство. Добар ден и добре дојдовте во ова најново издание на контактната емисија Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Еврокомесарот Јоханес Хан во интервју објавено на сајтот на Европската комисија по средбите со политичките лидери во земјава. Вели важно е да се почитува уставот во кој е запишано дека е потребно мнозинство за формирање влада. Победник може да биде партијата која не е број 1, победник може да биде партијата или партиите кои освоиле најмногу места во парламентот, значи постојат различни дефиниции. Уште еднаш, она што е релевантно на крајот е која формација може да обезбеди мнозинство, веродостојно мнозинство во парламентот. Бидејќи по сите овие години на внатрешни разговори и фокусирање на политичките прашања, мислам дека е важно да се води грижа за евроатланската перспектива, да се одговори на економските предизвици и безбедносните прашања. На државата и треба стабилна влада и влада која е посветена на реформската агенда, што народот го очекува и се надевам дека ова конечно ќе биде исполнето, вели Хан. Еврокомесарот дополнува дека парламентот е местото каде што се одлучува и каде треба да се води дебата, и Европската унија очекува што поскоро внатре да се одвиваат конструктивни разговори, а не попречувања. Во продолжение, прилогот на колегата Стојан Мицевски по однос на ова интервју на Хан, па се враќаме во студиото. Решението на кризата е да се почитуваат демократските правила и стандарди кои се напишани во Уставот, порача Јоханес Хан по средбата со македонските политички лидери. Еврокомесарот не сакаше да го коментира отсутството на председателот Иванов, но сепак напомена дека во вакви моменти председателот треба да е во државата, бидејќи неговата улога е од голема важност. Во интерес на земјата, секој актер треба да ја игра својата улога, треба да биде свесен за своите одговорности и обврски, треба да го почитува Уставот и доколку има предлог, ако има владина програма која се базира и која го почитува Уставот, тогаш тој треба да се согласи и да го поддржи формирањето на таа влада. Еврокомесарот вели дека со лидерите на партиите имал доста продуктивни разговори и дека од нив слушнал интересни идеи за тоа како треба да се одвива развојот на земјата. Сепак, според Хан, од голема важност е да се почитува Уставот на државата. Тој, меѓу другото, напомене дека победник не мора да биде само онаа партија која освоила најмногу гласови на изборите, туку и партиите кои имаат најмногу места во парламентот. Она што е важно е која групација има стабилно мнозинство во парламентот, бидејќи после сите овие години на внатрешни разговори и фокусирање на политичката криза, мислам дека е важно да се води грижа за судбината на државата, низината евроатланска перспектива, економските предизвици и безбедносните прашања. Доцна синоќа, веднаш по завршувањето на средбата со представниците на политичките партии од Македонија, во заедничко соопштение еврокомесарот Хан и европретениците Кукан, Вајгел и Флекенштајн побараат лидерите да покажат одговорност и да се овозможи брзо формирање на нова и солидна коалиција, бидејќи тоа е единствениот начин за земјата да се врати на патот кон Европската унија. Тоа беше прилогот на колегата Мицевски и сега веќе одиме со вашите јавување 02609191924 или 02609191925, телефонски броеви на кои може да ни се јавувате, а дополнително може да пишувате и коментари, оние кои може би не сакате да се вклучите директно или не сте успеале, директни коментари на фан страницата на Очи во очи, мој термин заедничката, каде што или преку порака или преку коментар на самата страница можете да го оставите вашето мислење. Добар ден! Добре. Ве слушам, повелете, малку погласно држијата, повелете. Поздрав до вас. Благодарам, поздрав и до вас. Не се таш. Благодарам. Довагањето на Хан во Македонија. Во Македонија. Пораката е да се, да има стабилна влада. А прво се вика да има та и да се формира влада со откажувањето да ги осуде платформите албански од Тирана што се договорени за пазарне, за трговија. Трговци, партија не може да се пазарува за државата, на државата на македонскиот народ. Ме разбери са, Јоха, а и ти, Огнен. Да, ме разбирам. Пазари нема тука, да треба народот да знае како ќе живее сути со албанска власт. Тоа е више, знае се, не работи за Заев, не работи за Македонија. Нати, против Македонија. Овој човек за држан удар треба се осуде, суд го гонен 10 пати, треба затвор да е. И таа партија, ако сака да припане, ги, мислам, изборите треба
и да дойде на власт, желба е, нека прифане и откаже платформите и нека и дадат 51 пратеник и даде мен, владата и дава за да формира влада от 100 пратеника. Треба се откаже прво то. Тие търговски нини пазарени са държавата. А народът ще знае ли како ки живее тай народ. Под окупация на албански, че бе и терористи в войната, участници 2001-а. Не може това. Народ се праша. Ово човек треба да затворе и да се отвърли. Добро. Партички што съществуват, око държава партички съществуват до одната власт. Тие са губитци. Губат ни избори 10 пати. Законот и уставот не велат така. 90% народа ги неки 9. Приятели. Законите и уставот не велат така. Ох, колку сакам некој да се јави со кој што човек може да поразговара и да има спротиставени мислења и со тие спротиставени мислења да имате реално дискусија да направите, па може би да премине тоа во дебата и при тоа да може да ги разговарате нештата многу едноставно, многу културно, многу воспитано и при тоа да имате повратен одговор на комуникацијата. Ама тоа е. До сега еве многу, морам да признам дека преретко било тоа. Добар ден. Добар ден, Огне. Бе слушам. Си изнаслушав на овој пред мене. Mm-hmm. Тој нема врска ни од за албанците, значи ги монструми се за Македонија, за македонците. Па тие луѓе живеат овде. Тие плаќат исто даноци како сите други. Кое право има да се бега од албанците? Што му направија му отидоа дома, му пречат нешто на неговото семејство? Не. Значи си лојални граѓани се тука. Е сега што Македонија е мултиетничка држава, тоа треба да го сватиме. Еве во Паново четири јазики се зборуваат. Па живееме. Живееме. Искрено ти кажувам, ова мене ме иритира кога ќе се спомне Заев. Аман бе тој Заев, што е? Јас јавно кажувам дека сум тамо. И тоа долго време. Ние никого не навредивме. Ова доброволно е коалиција направена за иднината на Македонија, а не за Заев. Зошто да се расправаме веќе, ако човекот не знае, па и може би не знам кај живе. Не може така да навредува некого, да го праќа во затвор, ако е за тоа, па Груевски нема никогаш да излезе, па многу пари изнесе од државата, па еве, и тој бара пак да учествува во техничка влада. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас, госпоѓо Лоза. Ќе ве замолам во следниот период, барем една недела, да не ни се јавувате, да оставите простори за други гледачи кои што би сакале да се вклучат во оваа емисија, со оглед на тоа дека ниту зборувате за темата која што е зададена, ниту ништо. Ве оставив да си поприкажете затоа што го оставив и првиот гледач истото да го направи. Таа екскурзија тука ја завршуваме и од тука натаму сега веќе одиме со коментирање на она што е зададена тема. Уште еднаш ќе ви речам, ве молам да не се изразувам во форма на картони и слично. Една недела не ни се јавувајте веќе во емисијава. Од следната не среда, туку следната недела од четврток, можете да ни се јавите, бидејќи сепак има гледачи кои што постојано реагираат дека премногу го трошите времето, а при тоа не зборувате за конкретната тема. Да го испочитуваме тоа, доколку сакате, доколку не сакате, тоа е тоа. Еврокомесарот потенцираше дека ја почитува функцијата на Ѓорги Иванов како председател, но дека треба да биде во државава и како активен чинител да донесе одлуки за надминување на политичката ситуација. Мислам дека тој е надвор од државата во државна посета и јас ја почитувам канцеларијата на председателот во една демократска земја. И не сакам да го коментирам ова, но предпоставувам дека во вакво време веројатно е многу важно да се биде во земјата и да се грижи.
Посебно што улогата на председателот е одлучувачка и сите очекуваат тој да учествува и да има проактивна улога, да придонесе за мирно решение на тековните преговори, одговара Хан. Тој порачува дека важно е почитувањето на различните етникоми во оваа земја, да се живее заедно на мирен начин што подразбира меѓусебно почитување. Разбирливо е различни делови од општеството да имаат различни гледишта, но она што го слушнав од разговорите е дека сите, повторувам, се посветени на почитување на Уставот и тоа е важно, сите да го следат Уставот. Но она што е важно за мене е владината програма. Тоа е одлучувачко и нешто за што политичките партии и представници треба да преговараат, вели Хан. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Значи, Хан јасно им порача на сите партии. Меѓутоа, одредени имаат слух да го слушаат, други немаат слух да го слушаат. Значи, Иванов само петурица луѓе може да спаси од затвор, тоа е да им пролонгира, нели, седење дома, а не одење во затвор. Инако, се јавувам, Угнен, само да ти кажам, денеска во еден неврзан муабет со една пријателка моја, вели денеска попладне нема да можам да дојдам, вика, дечко ми, кој што треба да биде маш, не се во брак, вика, ќе иде, вика, на протести, викам, толку голем патриот ја, викам, толку ја сака Македонија, не бе, вика, они таму си седат, си пушат, вика, и си пијат. Така. Мислам, тоа е страшно. Поздрав, пријатно. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Желем ти. Да, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Хан со јасна порака да се почитува парламентарното мнозинство. А дали се сеќавате, Огнен, па е 2005 година, дека исто часовникот очекуваше многу брзо? Не ве слушнав. Со оние што очекуваше, кои предходно не ве слушнав? Дали се сеќавате 2005 година и тогаш не се заканија дека часовникот очекува? Добро. По територијалната. Дали се сеќавате? Да. Исто не го покажа тој, го заборев. Дали сега некако многу слично па нас часовникот ни очекува? Што направи македонскиот народ толку да му очекува часовникот? Вие што мислите, што направил? Па ништо лошо нема направено, бе, Огнен. Може има поединци направени. Оде више народ се меша. Сака да се избрише еден народ. Како сакаат да го избришат тој народ? Па добро, вие сте паметен човек, паметен дечко, ќе читате и други литератури, пратите и штампи од околните земји. Сигурно знаете, дека ова не е току сега дојдено. Оне се случило дека Груевски, ако крадал, украл. Сигурно не е ради тоа. Ако Груевски крадел, че се улика и што му е место. Против тоа немам ништо против. Него друго да ве прашам нешто. Ајде. Дали мислите ви, еве, тие 67 пратеници што се, во нив, дуј, Али Ахмети, знаеш и ти кој беше Али Ахмети? За Али Ахмети? Да. Да, знам. Али Ахмети. Сите знаат, не само јас или вие. Уште македонски мајки плачат. Mm-hmm. На Алијансата на албанците. Mm-hmm. Па гледате, еве, вие слушате на вашата емисија и на вашите вести зават, дека тој буквално се заканува дека доку ќе земат во нивни раце Македонија ќе федерализира. Го слушате? Кој, Али Ахмети или Зијадин Села? Зијадин Села. Зијадин Села е, господине, политички небитен фактор во целата приказна на коалицијата. Ама, господине, во тие 67 пратеница, тој ќе биде нов член на владата. Дали се слагате вие со таква влада, ја ве прашам? Господине, јас не можам да се согласувам со нечија изјава по однос на бришење на одредени, како што велите вие, на одредени нации и народи. Но во случајот, кога веќе зборувате за Али Ахмети, само да ме подсетам дали се сеќавате дека Али Ахмети беше во изминатите не 10, туку повеќе од 10 години на власт во оваа држава. Ама вие како тоа сега одеднаш Али Ахмети почна вам да ви смета? Го зеде во влада Бранко Црвенковски 2002 година. Како одеднаш сега Али Ахмети почна вам да ви пречи? Ма не ни пречи Али Ахмети. Ја би рагал, па сега го споменав Али Ахмети. Не, го споменав дали такви луѓе заслужуваат да промени да донесат. Тоа ве прашат. Вие што мислите, заслужуваат ли такви луѓе да донесат промени или да кројат политики во изминатите повеќе од 10 години? Па не заслужува ни до овие 10, па ни понатаму. Так. Не заслужува ни во овие 10 години. Mm-hmm. Ја бе против и овие 10 години. Так. Таков човек да воопште води воопште политика. Добро.
Благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Дали имаме некој друг на линија, поверете? Добар ден. Добар ден. Павле, на фан страницата на Очи в очи вели поздрав огнен до твојата емисија, комесарот Хан ги застапува интересите на Европската Унија. Смешно е некој кога ја игнорира Европската Унија. Она е таа која ни дава поддршка, кредити, субвенции и искористување на фондови. Уставот децидно вели дека без двотретинско мнозинство ништо не може да се смени во оваа земја. Со манипулација и се е манипулација и пропаганда. Мој предлог е повторно да се обидете да ги поканите на дуел лидерите на политичките партии. Со почити се, најдобро поздрав и до вас, Павле. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Среќен ден. И вам исто, повелете. Случајно се сретнав со овие што протестираат и ги прашувам неколку што ги познавам, што протестирате? Вика, за заедничка Македонија. Е, која е таа заедничка Македонија? Увикам, грчкиот дел ќе го земате и бугарскиот, па ќе ја правите заедничка? Застана не да ми одговори. Другио, потако го прашувам, зошто излагаш? Не знам, вика, не терат насила да излагаме. Луѓе во се заведени. И сега удират преседателов, намерно избега надвор, да не се соочи тука со реалноста. Кој ум му сечи, Македонија ќе растурале, ќе контанизација ќе правиле, јазици ќе правиле, ништо нема да мрдни од рамковниот договор понатака. Како што си е, така си е. Е сега, села овој, како се вика, излезе од како да речам, од коридорот на надвор, за да прибери некој глас, гласачко, ја вака ќе прави, онака, ај нека прави, своја претеника ќе прави кантонизација. Така да, луѓево само ги заведуваат, а овие што се уваат, целата работа, целиот проблем е криминалот. Да се спасат од криминалот, прават лавиринти, влечкат, своја адвокатов што вчера се состана со, како се викове, на Врховен суд. Добро. Прават стратегија како што да се извлечат. Затоа што сите се укашкани. Сите до еден се укашкани. Од врво до долу. Мислам, и од судот, и до сите институции. И сега барат начин како да излезат. Влада, ако направиле, више Македонија немало да постои СДС, ако направила влада. Ма немојте. Тоа се, народот го лажат, пола луѓето не знаат зашто излагат. Некој знаат дека за криминалот да го спаса. Знаат некој. Ама некој не знае па обшто зашто излагат. А па некој вика, Македонија, Грчка и Бугарска ќе спојуваме да биде заедничка. Вие растурате од како постоите, ВМР од како постоје растура. И сега сака да ја растури. Так, добро. Поздрав, ајде с другите да зборуваат. Ајде, поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Бошко на Фейсбук ни вели, на Хан гледајте со резерва, кварен играч, бизнис партнер на Груевски, зар граѓанинот од Пајурци појак од Европската Унија, ова е игра, јас ке дојдам, ти откачи ме. Додека пак Трајче вели, колку жално и тажно да си премиер, а никој ништо да не те прашува. Ова ме подсеќа на една случка од Кавадарци, поставија едно момче за директор во приватна фирма и му рекле, ти треба само да подпишуваш, и он подпишувал, ама не плаќале данок и после си одлежа затвор. Е сега, овој премиер ми личи на таков, кога ќе престане да биде премиер, ќе види што подпишувал. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Имате. Добар ден. Добар ден. Повелете. Еден македонски македонец, не антички. Ало? Да, ве слушам, само чекам од режијата погласно малку. Да, повелете. Да. Овде еден македонски македонец, не антички македонец. Добро. Само една случка да раскажам, па ќе кажам и за ова. Пред минатата недела врвам покрај Кевер на Вадар, покрај Бродот, и 4-5 дечки, 5 мина беа, околу 17 години, нешто дискутира околу политика, на повисок глас. Застанав да видам што дискутираат. Знаете што? И тоа ме заплаши и ме за... едноставно уште размислува што значи тоа. Еден од тие мангупи вели, знаете ли што значи ВМРО? Јој овие викаат, не. Јој насмеа, вика, внатрешна мафијашко-рекетарска организација, ВМРО. Добро. И сега јас си поставам прашање, дали е тоа вистина? Или стварно е тоа така? Народот нека се праша. Друго, за ова Хан, што бара? Па нормално, треба да се почитува
е парламентарно мнозинство. Меѓутоа, јас имам, сакав нешто да прашам, ако ми дозволите. Ајде. Господин Антонио Милошовски, кога го рече, тоа многу ме навреди за Блаже Конески, дека не е во ред со него нешто, ѓуѓето од таму. Дали Антонио Милошовски смисли некоја нова буква, а таа нова буква безгласна да е, како со бугарската азбука, дали мислеше на Иванов? Благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој следна линија, повелете? Поздрав и до оние кои што ни пишуваат и на фан страницата. Светлана вели, сакам да го поздравам председателот Иванов и да го подсетам дека ако навистина е председател, место до како председател и врховен командант, треба да биде во државата кога таа е во сериозна состојба, особено сега кога немаме премиер, а посетите во странство можат да почекаат. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам. Како сте, господини? Добро е, како сте вие? Добро, добро е, јас сум та порака на хан. Ама јас имам јасна порака до хан. Ајде. Пишувам на Facebook, на мене читате. Јас би му порачала диктатор, нејте си ми јаса порака. И благодарам што ме се слушате. Пријатно. Пријатно и до вас. Јас на вистина не слушна фрежија, ќе ве замолам вистина малку погласно во студиото, подносно звучниците, бидејќи на секој нареден гледаш ми е се потивко и потивко. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Први, една голем поздрав до нашиот председател Ѓорѓи Иванов. И само да продолжи така. Се чудам, ја пратам емисијава со денови ва. Добро. Дали вие сте слепи, не гледате што се случува? Дали ние народ се делуваме на улица, сме глупави? Ја стварно не можам да ве разберам. Кој ви рече такво нешто? Па еве ги слушам сите, биле пијаници, биле вакви, биле такви. Никој не рече дека биле пијаници, рекоа дека се дружеле, пушеле и пиеле. Да. Добро. Ја не знам шарените лани што правеа. Зашто они иде, ја не знам, не се сеќавам. Не е видно. Само сакам да ти кажам преска за претходниот гледач, ти рече зашто ВМРО со ДУИ биле во коалиција, така? Не реков јас така, само го подсетив гледачот дека ДУИ беше на власт во изминатите повеќе од 10 години. Дали знаете дека ВМРО мораше под притисок на Европска Унија да прифати коалиција со ДУИ? 2006-та која беше таму. Добро. А дали ВМРО еден мандат, дали го помина од 4 години од кога е на власт? Не. Не. Второ, сакам да ве прашам. Јас не го видов Зоран Заев да е сликан овие 2 години со некој доктор, професор, научник. Све криминалец до криминалец. И сега јас, кој ќе дошел Зоран Заев, ќе биде мед и млеко. И друго, ги гледате глобалниве политики, мислам, и ти добро знаеш. Добре. Јас те разбирам тебе, ти си во таква телевизија тука. Тоа што сум во оваа телевизија нема врска по однос на мојата работа. И кога сум работел во Сител и кога сум работел во Македонската радиотелевизија, принципот ми бил ист. Еве дека ми кажат тие што се луат од другата страна, дали за овие 200 години Европската Унија едно само да ми кажат што направила добро за Македонија? Европската Унија? Добро, нека ми кажат. Европската Унија? Да. Се извинувам, автомобил имате? Имам. Возите ли низ Македонија? Возам. Имате ли погледнато табли на кои што има, го има знамето на Европската Унија како симбол? Го има, добро. Дали знаете дека сите тие патишта каде што ги гледате тие табли се од Европската Унија реновирани? Да, точно. Ама како ги взимаме тие пари? Како ги взимаме скапо? Како ги добиваме тие пари? Дали ги добиваме со благодет или со уценат? Ова ќе направите, тоа ќе направите. Еве сега се работи за платформата. Сите знаеме за што се работи. Да не бидеме глупи и слепи. Од каде знаете зашто се работи, бидејќи не е објавена платформата? Како бе не е објавена, бе Огнен, бе? Како не е објавена? Ја не разбирам. Како не? Они секој ден на телевизија кажува дека ние, кој ќе дојдеме, ќе биде вака, вака, вака. Па ја не знам се кој лаже. СДСМ или овие. Еве, нека иде Зоран Заев, мучки. Нека каже, јас, Зоран Заев, ја отфрлам платформата. Нека излезе Заев кажа дека во однос на програмата која што ја имаат со коалицијските партнери, дека нема воопшто да се задира во уставот. Не, ја не знам, го слушам. А тие прашања кои што произлегуваат од платформата, сите произлегуваат во однос на уставот.
Уставот, па овака, па така, ќе се најде некоја друга, ќе се плодне, тоа не е бидно. Тито Петрович кажува, ние ќе викнеме странски експерти, домашни експерти, па ќе видиме за химната, па за знамето, па вака, па така, па ќе најдеме начин на сите да не одговара. Радмила Шекеринска, за геноцидот, да, ќе го разгледуваме и тоа, ово, она, па ќе видиме, ќе најдеме за нешто. Па ја не знам сега, јас стварно народот е збунет. Збунет е народот. Јас еве 25 години која растам во Македонија, јас се ние се занимаваме со албанците. Па кажи ми дали не е така? Секој што они нешто им фали, нешто. Јас ќе ти кажам дека они најво живеат во оваа држава. Сите се вработени во државна администрација. Имаат и основни средни школи, факултети, криминал до криминал. Јас да ви кажам искрено познавам, многу албанци кои што живеат на Јубаво во Швајцарија. Исто како што познавам многу македонци кои што живеат на Јубаво во Швајцарија, на пример. Овде, еве сега ајде ќе правиме муабет од 91-ва кога се расстави Југославија. Југославија беше воден друг блок. Источен, ваков, таков, варшавски, што ти ја знам таму кај што фабриките беа поврзани со тој блок. Пропадна тоа. СДСМ беше тоаш на власт. Еве сега да кажеме конкретно. Јас сум работел во фабрика. 91-ва имаше експертска влада, немаше Добро, еве од 93-та, 4-та, 5-та не е битно, еве. Добро, може не ако сакате и од 86-та да фатиме. Не е битно. Јас партиски не сум овде, немам ни кришка од нина партија. Еве ти кажам, слободно можеш бројот земи го провери ми. Јас ти кажам како не. Само ќе ве замолам уште кратко бидејќи има многу гледачи кои чекаат. Затоа што добро, затоа што еве ме чудиот луѓето што зборат толку со мислат они дека другиот ден гото метим него ќе биде. Нема да биде метим него. Веруваме. Јас не сум против Зоран Заев да дојде на власт. Само нека каже јавно пред сите, јавно да иде да јас како Зоран Заев да скажам во формата еве тие власта земја. Добро. Благодарам, бидам на мислам. Благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некој друг? Добар ден. Алмир на Фейсбук вели, секоја чест господин Огнен, ве гледаме од Италија, ви благодарам, поздрав и до вас, Алмир. Понатаму пак Сашо, вели, само да стигнам последното кое што го има напишано, вели, хаосот настана затоа што повеќе време СДСМ изгуби да докаже колку Груевски е криминалец, наместо да им објасни на граѓаните колку е важно албанците да добијат двојазичност. И понатаму дополнува дали е можна толкава наивност кај членовите на СДСМ, значи ги излажали албанците да гласаат за СДСМ, а тие за возврат не бараат ништо. Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Јас вака би почнал. Благословени да се твоите родители што имаат такво дете. Благодарам. Стварно, стварно, стварно да се благословени. Благодарам. А сега ќе зборувам на темата. Ајде. Хан, на неколку пати ја дојдам во Македонија и ќе ви кажам дека разочаран е затоа што во високата демократија имаат други сваќања за што е парламент, што е влада и како е влада, имаат други сваќања за што е криминал и како е криминал. Вчера имав една многу, многу незгодна ситуација. Прв пат во животот ми дојде да плачам за Македонија. Ми се јавија од Стейт Департмент, лично ми се јавија. Добро, што ви рекла? И ми кажа што се случило со господинот Рокфелер. Не знам вие дали знаете, јас прочитав на Фейсбук вчера, ама не бев толку информиран. Те, знаеш, јас сум од тие побајатите и не можам се да разберам. Добро. Човекот му пукнало срцето кога слушнал, дека Груевски е побогат од него. Му пукнало срцето едноставно. Непристојно од наша страна да за мртвите да ги користиме во друга ситуација, така што дополнете што имате нешто друго. Дали е се уште гледачот на линија? Не. Марија вели, здраво Огнен, имаш голема поддршка и голем лайк од мене. Продолжи понатаму. Благодарам, Марија, поздрав до вас. Сакам да кажам едно, вчерашното бегање на Иванов од Хане, капетанот прв да го напушти бродот. Хало. Да, добар ден. Сакам да се со Огнен да зборува. Ајде, повелете, јас сум на линија, повелете, ве слушам. Добар ден. Добар ден. Сакам да ја поздравам целата Македонија. Така. И да ви кажам дека сум албанка и зборувам убаво македонски. Точно, и сакам да, да ги тие што демонстрират.
da li se protiv nas ili protiv koga. Tak. I ušte nešto. Ajde. Ti ne ni dava prava zašto imame mnogo, ama ne imame dve države, a može da pravi mi ušte jedna. Mm-hmm. A poano da bideme v Makedonija, zašto vi nemate što da imate poslu. Pozdrav do site, prijatno. Pozdrav i do vas i blagodaram. Mnogo fino da vi kažem vaka ekstremistički pozdrav na početok od kada što kažuvate deka така, да ја поздравувате целата македонска јавност, а на крајот им велите дека немаат други држави и други резерви. Токму затоа, господи, и настануваат целите овие проблеми помеѓу луѓето и ова интеретничка и меѓуетничка проблематика која што се развива, токму поради ваквите изјави кои што ги давате, која што ја дадовте вие сега и останатите како вас кои што даваат вакви изјави по однос на национализмот. И ќе ве замолам следен пат да не се јавувате да споделувате вакви работи, затоа што единствено само што долевате масло на огнот. Друг на линија, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Убаво и одговори, свака ти час. Повелете. Сакам да кажам вака. Хан не е добро дојден во нашава држава и не иде за добро. Иде за лоши работи. Тоа го знаеме од секогаш и понатаму тоа ќе го знаеме дека Европа не ни мисли добро. Тоа е прво. Друго, што збора за Заев, дека влада ова, ако некој рекоа дека ќе формира влада ова она. Заев е добро да формира влада, меѓутоа, овие господа од албанците, што вчера сите се изјаснија, додека беше уште хан тука кога дава тоа изјавите, нели беше рече дека нема сега за редефинирање да се зборува, значи во само се по устав ќе оди, а тоа кој ќе дојде време, ќе се зборува. После тој зијадин село не ни спомна ни редефинирање, ни ова, ни она, беа много коректни, додека седеше сам тука. Што се случи? Сега кога кажале тоа, не знам, јута преска на Вестичов. Излегува без оние се бори за ова местото на Трајковски, како се викаше, спихер да биде во моментот. И тоа рече не може тоа они како ќе сакат така. Меѓутоа јас ние тоа ќе го поддржиме само ради тоа. Си еден село не знам, нема да се држи за збор, не знам што. Рече нешто на не знам што, а додека овој Алити, Рафи Салити од тоа. Добро. Извинете ви, ама имат амбиции, имаме амбиции, рече за премиер. Нема вика да ова, да отстатиме. Ние сакаме премиер од нашата партија. Накрај на краиштата, на Заев, ние отворено му кажавме. И што има сега? Тој вика да вика вака или онака, не може. Ние ќе си поставиме. Ако не требаше да каже, не ми одговара ова, дајте, се откажувам и крај. Нека вика не се откажа. А он, добро, ако се откаже, ние ќе бараме албанска партија да го вземе мандатот од... Сакам да кажам, колку се сите безобразни. До вчера збора вака. А денеска тоа го слушнав на вести на Сител. Само уште кратко ќе ве замолам, бидејќи веќе сме на крајот на емисијата. А не, толку. Само тоа сакам да кажам колку се мизерни. Добро. Тоа што беше хан се кажувала позитивно. Си отиде хан денеска сосема друго. Извини, Јоклен, задржав малце. Ајде, приятно. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. И вам се убаво. А тоа беше последното јавување во ова издание на Очи во очи. Ние ќе продолжиме во мој термин повторно. За крај, Ристо вели, во Македонија има точно 130.000 административци, а ние во приватниот сектор треба да спечалиме за да земат плата и да одат на протести. Пријатно.